средства на Гола планина, буквално као собрани 15 артисти кои пробуваме да направиме нешто за алтернативната сцена во Македонија. Сите бендови, сите артисти се на едно исто место и можат да јавноста да пристапи многу лесно до некој артист. Многу е фрлена целата ствар на лоша музика и све што се дешава со младината и медиокритет. Тежок медиокритет. Некако и радијата не се на наша страна, за жал. А мислам дека од тоа почнува се, што им даваш на луѓето, тоа конзумираат, така да ако една песна пуштиш на радио, ти пет пати денеска ќе му влезе на некој глава. Некои радија се издвојуваат, ама тоа многу ретко. Очекуваме поддршка, тоа е нормално да се очекува поддршка од секој кој што ја сака културата и секој што ја се грижи за културата и му е битно тоа да слуша добра музика. Нормално дека очекуваш поддршка, но треба, мислам дека секој заслужува и треба да пружи поддршка за тоа што некој твори. Тоа е една експресија која мораш да извадиш од тебе и мора да работиш на неа. Сакаш нешто да претставиш на луѓето, па тоа е дел од тебе кој сакаш да го претставиш на луѓето, е една заедница кај што ќе можеме да си помагаме на еден друг. Доминантен стил е алтернативната музика, имаме многу рок, имаме многу панк, имаме метал, имаме рап и R&B, имаме се и сешто што не не ограничува во тие граници, бидејќи мора да се сплотиме за заедно да ја градиме едната сцена која ќе ја следат младите поготово. Гола планина е колектив кој работи на иднината на секој артист и на бенд, дали било за свирки, дали е за концерти, дали е за албуми. Тоа е направено за помош за демо бендови. Некој бенд што не може да се снајде или било каква помош и да му треба, треба да се обрати кај нас. Се надеваме на еден Гола планина фестивал што би требало да се реализира, па и компилација која би била составена од сите бендови по неколку песни. И тоа е, значи, у моментот твориме и правиме и помагаме на сите што може да помогнеме и да одат напред.